Значи, овие репрезентативци се селектирани така да играат секогаш против секого на гол повеќе, што значи дека ние не знаеме да играме другачие, не знаеме да се браниме, ќе играме нашата игра, ќе одиме да се надигруваме со Франција и да одиграме уште еден квалитетен натпревар, како оној што во Скопје. Среќа, сите се спремни и мислам дека ќе бидат максимално и спремни и сконцентрирани за натпревар со Франција. Начинот на кој што функционираме е таков што одиме натпревар за натпревар, значи натпреварот со Исланд е веќе одигран, се направи една кратка анализа, тој е веќе зад нас и сета наша концентрација и целиот наш фокус е натпреварот со Франција. Франција ја покажа својата сила, својот квалитет и мислам дека сега, иако се работи за еден доста квалитетен и, тоест, најквалитетен противник во нашата група, мислам дека сме кадарни и способни, дека имаме квалитети и потенцијал да, пак ќе повторам, да одиграме еден квалитетен натпревар како тој што го одигравме на домашен терен.